Деца питачи наречеше секој семафор. Наместо на училишта, тие се на улица. Ваква е судбината на околу 2000 деца во Скопје. Надлежните велат дека ги зголемуваат мобилните тимови кои на терен ќе ги мапираат децата кои питачат. Оние кои работат на терен велат дека децата понекогаш се плашат да им кажат како се викаат и дали некој знае дека се сами на улица. Се случуваме со деца кои што не сакаат да дадат одговор, односно личните податоци ги кажуваат погрешно, но понатаму никога се појавуваме повторно на терен, кога не гледат како позитивен пример, доколку едно дете на нас не пристапи, не се отвори, не ги каже неговите лични податоци, понатаму и другите деца сами се пријавуваат и гледат дека ние сакаме да им помогнеме со тоа што они понатаму создаваат доверба спрема нас и ние спрема нив и заеднички гледаме да успееме. Од Унеца велат дека децата кои се на улица се изложени на ситуации кои го загрозуваат нивниот живот и е важно да има кој да им помогне да се ресоцијализираат. Овие тимови составени од млади луѓе кои што ќе работат со децата, ќе работат со семејствата на децата, да ги поврзат со социјални услуги, социјална заштита, што ќе им помогнат да ја подобрат таа состојба. Центарот за социјална работа на град Скопје, заедно со Уницев, има формирано 6 тимови, кои треба да им помогнат на овие деца да се вклучат во обштеството. Теринските работници се тука за да им помогнат на семејствата, доколку нема да ја обезбедат потребната документација, да им помогнат да ги запишат децата во процесот на редовно образование, да се извршат систематски прегледи, вакцинација на децата, со цел тие деца да не бидат на улица. Покрај оваа мерка, Министерството за труд и социјална политика има телефонска линија на која може да се пријави дете на улица, за да му се пружи помош и да биде заштитено. Питачењето е прекршок согласно со Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, а за прекршок се одговорни родителите и старателите на детето или малолетникот кој проси.